И покрај перипетиите дали ова лето штипјани ќе можат да се рекреираат во градскиот базен, Општина Штип смогна сили и проблемот го реши. Сѐ е подготвено, градскиот базен работи, граѓаните се разладуваат и се сончаат на базенот. Влезот е 50 денари, а има и рекреативни карти за пливачи. Влезот за капење е 50 денари, имаме рекреативни карти кои од сабајлето, од 8 часот до 10 часот и попладне од 17 до 20 часот е 1800 денари картата, од 10 часот до 17 часот е 600 денари картата. Она што ова лето градскиот базен исто така ќе го нуди за штипјани се вечерните забави. Стартуваат журките од утре. Ги поканувам сите штипјани да се разладуваат на пеколните горештини кои ги очекуваме. Градскиот базен најавува и ноќни забави со познати групи. Утре во среда го најавуваме првото како отварање на Коки и Кристијан, музичка група. Ги покануваме сите штипјани да дојдат на забава, да видат што и нудат градскиот базен. Оние кои се на градскиот базен се задоволни од тоа што го нуди оваа година базенот. Добри се условите за оваа година, да. Добра ли е, чиста ли е? Чиста е, да, убава е. Задоволни сме. Чиста е, топла е. Задоволни сме, да. Да седнеме на маса, на кафе, да не морна цимента се. Убаво е, се разладуваме со друштво и супер си поминуваме. Инаку и ова лето градскиот базен е обезбеден со спасители за вода, а има и медицинска екипа за евентуална интервенција.